Hello, я Ясун, така first person. Ми гледат ме на... Шоко бъдя чавака ги овозам. Добър ден на сите. На вечер е. И доведавте во ново видео. И во моментов го барам ранецот. Не можем го најдам. Ајде го. И јако ќе биде... Шо? Ја! Шо не сум правил никад first person видео. Направим малце... Не се вакво. Агачу! Ети камерата. Гачу вем! Ау! Hello, я Ясун, така first person. Ми гледате ме на... Шоко бъдя чавака ги овозам. Hello, почнахме да возим иначе. Маца надоле да го пуцам ли вака, да? Не знам, возим бързо. Улица ке возим, ай? Игат нема, нема види. Кули нема. Уже стане. Сара бидаш и стане. Бръза, бръза. Айде нема кули са. Дека снимам. Ајде, дојд по пуст. Дојд по пуст. Не, сними си. А, да! Луѓе, видете го. Ви кога крипи, ако гледате въобщо. Ха? Бул. Бул. Девете, плаша, бул. А ке ќе се јавам ја, ако на 16-ти, тогаш ништо. А. Кукчинга. 12 сата, знато. Нема факинг никој. Пропод гли колку клуб има ние кај. Саде на корона, ако овде сака, сеќаваш? На корона? На корона. Е па тогаш нема седам тука. Окей, уј, ке ти го бутнав. Држи ми го точок од малце, додам на светло нешто да... Окей, уј, тука сме се. Ако не гледате, ке се извинувам, ама светло има, не знам дали не гледате. Тоа е тоа ово видео. Доку се допаѓа ваква видеа, бапнете го лайкот и... Да шо да направи да се subscribe-нат. Шо беше поинтерно на видеото? First person biking, вајда. Али прв пат правам ваква видеа на овој канал. Не би сакал да направам, пошто ја правам цел време... Не, ја правам цел време репортажи, као нормални и... Значи, Cinema G влог, брат. Ова не е Cinema, ова не е ни влог, ова не е ни шо. Ова шо е, брат? Па добро, да, усвари. First person влог, да се каже. Добра е. Доку ви се допаѓа ваква видеа, ке се бакне тој кот и ке ми кажете ли коментари да сакате уште ваква видеа да ви правам, пошто не знам, ја не сум по ваквите видеа, али, еве, дека немавме шо да правиме, ова го правиме, да се возиме, и онака сакаме се возиме. Така да, ке се видиме на наредно видео, не знам шо, гейминг, бе, да? Не, не знам, со репортажа, ај чао.